Добро вечер. Вечерва со нас во студиото е познатиот стар акцијаш, другарот Мите Лозановски. Господине Лозановски, може ли да се присетите на тие стари акцијашки денови? Не, господин, јас сум другар. Другарот Лозановски. Не, така, другарот Лозановски ќе се присети на тие времења, како не? Сум бил на некаде поише од 20 работни акции низ цела наша држава Југославија. И што да ви кажам, беше многу занимливо. Ние работевме во бригади и нас не праќаа младичите, ке не земат у вагон, ке не товарат и одиме од Словенија до Македонија, работиме ние и армија, војска. И ја обично сум работал во овие патишта што се прават. И да ви кажам, беше многу, многу убаво. Значи, станеш од Савајле, југословенската химна се свира, знамето нагоре на Кајарболот, горе, горе, мислиш до небо. И после одиме на терен, работиме до 15 саат, работиме, после не враќаат, лапкаме по нешто, одмор саат време и пак на работа до 7 на вечер. Не сме се штеделе, сме работеле максимално, сме граделе татковината и после тоа игранка. Навече, секоја вечер игранка, па играш орце, орце, кола се вијат, па некоја женска штипнеш палце, па воле некоја не ти даде. Добро, да не одиме во детали. Ага. Може ли да ни кажете колку километри автопатишта направивте? Многу автопатишта се правеа тогаш, ама јас себе ќе зборам за главниот автопут, братство, единство, така се викаше. Значи, тој пат се почна 47-ма, а се заврши 1963 година и беа направени 1200 километри од Словенија до Гевгели. И да ви кажам, многу се работеше, ама ние не правевме само пат, ние правевме и тунели, рушевме планини, асфалтиравме, па мостови се правеа, имаше многу, многу работа. И што е многу значено е да речеме првата делница Београд-Загреб 380 километри за 3 години сме ги направиле. Добро, фала многу. Тука со нас во студиото е и работникот Перо. Перо, на што работите моментално? Јас работам на делницата Петровац-Катланово, на влезот од Скопје. За колку километри се работи? Станува збор за цели 3 километри. И до кај се работите? Па, се трудим, ќе биде. Добро, ви благодарам. Тука со нас е и супервизорката, госпоѓа Марија Друмовска. Колку време ја работите оваа делница? Па ја работиме 3 години. 3 години, 3 километри уште не е готова? Па не, ќе биде трпение малку, како така? Чекайте малку, овие акцијашиве за 3 години 380 километри направиле, вие не можете едни 3 километри да ги направите. Чекай се, видете овака. Други времења биле тоа, тогаш било социализам. Ние сега работиме со модерна технологија и пристапот е посериозен. Е, тоа сакав и јас да го кажам. Добро, вие се слушате, биде... што зборувате? Да, бе, да. Да, бе, да, ќе биде што е работава се. И текна се една словенка втората вечер. Ја гледам така една крупничка и викам, слушай, мацо, да не сакаш да те носам на шампита и крепита. И она ми намигна и после ја однесов на шампита и крепита и видна работа.